Нова смртна несреќа на работа во регионот. Загина градежник во Пробиштип. Смртта 63-годишниот работник со иницијали МС од Злетово го задеси на само неколку месеци пред пензионирањето. Според информации на Телевизија Стар, моментот на несреќата се случила додека тој, како подизведувач, бил ангажиран во пробиштипска фабрика. Дел од градежниот материјал му паднал врз лицето на работникот и тој починал на лице место. Случајот го испитува Трудов инспекторат, а истрагата треба да се утврди дали при извршување на работите биле почитувани сите безбедносни мерки, дали работникот бил соодветно обучен и опремен и подготвен за доверената задача. За само една недела ова е втор несреќен случај со смртни последици во регионот, во кој жртва е градежен работник. Претходно, песок потрупа и на лице место усмрти 52-годишник од Штип. Тогаш инспекцијата утврди пропусти во осигурувањето и обуката на работникот, а беше најавена и соодветна пријава против фирмата. Дали истото ќе се случи и со работодавачот од Пробиштип, ќе се знае по утврдување на сите факти поврзани со несреќата и смртта на работникот.